Со месеци ни велат дека ќе се исплатат субвенциите и штетите, а пари нема. Овоштарите од Ресен се пожалија пред камерите дека сѐ уште немаат добиено дел од ланските субвенции, а не се ни обештетени за мразот што ја зафати Преспа. Тие ги побараа своите права пред подрачната единица на Министерството за шумарство и водостопанство. Поради доцнењето на исплатата по овие два основи, овоштарите во Преспа се наоѓаме во исклучително лоша економска состојба. За нас субвенциите се сериозна поддршка, посебно после година како што беше ланската, кога бевме соочени со штети од временските непогоди. Но за жал и денес еден дел од нас ги немаме добиено субвенциите за лани. Истовремено, иако ни беше ветено од новиот министер дека веднаш ќе се исплатат средствата за штетите од лани, еве и после два месеци и од тоа нема ништо. Велат, мразот уништи голем дел од јаболковите насади, поради што преспанските овоштари се во мощне незавидна ситуација. А покрај обештетувањето не се исплатени и субвенциите за рурална поддршка, како и 2 денара за килограм предадени јаболка во домашни преработувачки капацитети. Тие го повикаа министерот Николовски веднаш да нареди исплата за ланските субвенции и штетите претрпени од невремето. Проценките се стручно направени, сите документи се средени, едноставно останува исплата и затоа повикуваме да ни бидат исплатени средствата за една недела. Градоначалникот Стрезовски ги информира овоштарите дека општината ги доставила до владините органи процените за штети кои ги направила општинската комисија во 2016 година. Здружението Агро Преспа најави дека доколку не се постапи по нивните барања ќе се разгледа можноста за порадикално изразување на револтот.